Недостасуваше еден гол. Како го виде натпреваров? Па, мислам дека ова не беше наша најдобра утакмица. Не игравме добро ни одбрана, ни напад. Што да кажем, тешко нам е. Утре нов ден. Да покушамо некако да заборавиме ово и утре имаме нова утакмица и треба да се сконцентришеме и да одиграме најдобро што можеме. Многу брзо и голови примавте во текот на целиот натпревар. Се спремавте ли за таква игра? Се спремавме, знаевме дека Монпелје игра брз центар, дека има многу добра полуконтра, се спремавме, ама ето, пак примивме многу голови, брзи. Сакам да честитам на екипа Монпелје. Добро изигра денес и заслужено. Сега ПСЖ, финалето од прошла година. Па финалето од прошла година, сигурно. Мислим, сигурно дека цела Европа очекуваше дека финале ќе биде Вардар Париз како лани, ама ето, тоа е ракомет, тоа е Файнал Фор, како што и претходни 90 години, случува се исто и неко неписано правило, тоа е. Фала.